Бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Вторник, 24 август 2021 година. Времето, гледаме дека во текот на изминативе денови беше пријатно, сончево и благопријатни температури. Но ќе има промена на временската состојба. Некаде во северните делови има услови за врнежи и во северозападните делови државава и во овие попладневни вечерни часови, но повеќе тоа ќе се случува во текот на утрешниот ден. Значи, во текот на утрешниот ден ќе има повеќе нестабилно време. Гледаме од север како ќе навлегува, значи во северозападните делови, источните делови, Кочанско, Штипско, Сина Боја ќе има врнежи, краткотрајни, некаде врнежите може да бидат и со поинтензивен карактер, меѓутоа ќе бидат краткотрајни. Можно е нешто и на југоистокот, североистокот, Тетовскиот регион, понестабилно околу регионот на Кожув, јужно од Кавадарци, Демир Каписко, јужно према Кожувскиот регион. Таму секогаш има нестабилно време, нормално, каде има шуми, таму и провлекува водена ситуација, што значи дека има и привлекување на дожд. Нестабилно време се очекува претежно повеќе во оние северозападни, северни, централни и североисточни делови од државата и нешто дожд по врнерието, но повеќе во оние северни делови би имало врнежи. Зелената боја гледаме дека ќе има нестабилно време во Кривопаланичкиот, потоа можно е во Делчевскиот регион, можно и Кочанскиот регион, Виничкиот регион, делови од Свети-Николскиот регион, нестабилно време. Нестабилно време и на високите делови Шар планина, над Тетовскиот, потоа над Кичевскиот, Гостиварскиот регион, Галичица, нестабилно време, нешто околу Пелагонискиот регион, Ресенско-Преспанскиот регион, Кавадарешкиот регион, Македонски Брод, Крушевскиот регион. Ете, такво би било времето во текот на следните два дена во оваа држава. Ќе има, значи, и засилен ветер, умерено засилен, на западот ќе биде западен и југозападен, северот северен, на југот јужен и југоисточен ветер. Такво време, значи, во текот на среда и четврток, потоа ќе нема врнежи, доколку ги има, тоа ќе бидат сосема, сосема слаби. Такво време ќе биде до крајот на овој месец. Значи, нема да има многу врнежи, температурите ќе бидат во склоп на оние нормалните температури во границите за месец август. Ете, такво време се очекува во текот на следните два дена. Да напоменам дека можно некаде да има и локална нестабилност со појава на краткотраен силен дожд, поран дожд, засилен ветер и појава на град. Метео, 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 Велес, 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 Велес.